А то е тезата дека овие избори во посуштинска подлабока смисла беа нелегитимни. Значи, беа нелегитимни затоа што овие две години се создаде таква аномија во она политичко-правна смисла пред се со пржинскиот договор. И тој пржински договор со сите своји елементи не овозможи практично креирање на фер демократска атмосфера за избори. Тоа е првата моја аргументација. И втората е тоа е овој резултат кој што беше на овие избори, односно гласачките мандатите, вака распределени не можат да се објаснат на друг начин, а гледам дека се повеќе има информации релевантни кои што ја потврдуваат таа моја предпоставка или теза, како сакате, тоа е дека овие избори дури били и нелегални во известни региони во Република Македонија.